Речиси целосно е финализирано внатрешното уредување на модуларната болница во Штип. Според најавите, до крајот на оваа и почетокот на наредната година, дел од амбулантите ќе бидат дислоцирани во овој објект, со што значително ќе се подобри протокот на пациенти и навременото остварување на здравствените услуги. Паралелно со тоа, интензивно се работи и на уредување на паркинг просторот пред самата модуларна болница. Внатре во модуларната болница 99% завршен. Значи, набавено е се што треба, значи, климатизирано, се е реконструирано. И во моментот, од минатата недела сме во преговори, значи, кои специјалности би горе можеле да дојдат. И планираме сега, за да не трпат пациентите, нели, со тој застој што би имал за селење на амбулантите, планираме за новогодишните јануарските празници, кога ќе се, да ќе пробаме да дел од амбулантите да ги префрлиме таму и лека по лека да почне да функционира. За почеток во модуларната ќе бидат сместени хирургија, ортопедија и одделението за уво, нос и грло. Надлежните најавуваат дека ќе продолжат напорите за воведување на други специјалности, со цел граѓаните на едно место и за пократок временски период да ги добијат потребните здравствени услуги. Целта ни е, значи, догледно време да може сите специјалности, мој термин да бидат горе. И пациентот со едно одење, значи, да може да си заврши работа кај повеќе специјалисти. Модуларната болница беше поставена за време на ковид пандемијата, а со нејзиното ставање во редовна функција се бара трајно решение за искористување на објектот, со цел да не биде оставен да пропаѓа или да стане мета на кражби. За Сител, Трајан Ристовски.